Se căti noita crna, se ruti karpa mrak, i petliv se lopeat, i zorata se zori. Nad karpa v krv se pije, i temninata pije, silno svetnal den. Костарацин е роден во Велес на 22 декември 1908 година. Тој е една од најсветлите фигури на македонското национално револуционерно движење. Поет, есеист, обштествено-политички деец и револуционер. Костарацин спаѓа во генерацијата македонска интелигенција, созреана во периодот меѓу двете светски војни, она која застана на браникот на македонската национална, културна и јазична посебност. Неговото творештво опфаќа неколку области: поезија, проза, историски списи, филозофски списи, литературна критика и есеи. Во декември 1939 година, веднаш по неговото излегување од затвор, Коста Солев Рацин во Самобор кај Загреб ја отпечатува стихозбирката «Бели мугри» на македонски јазик, која представува едно од најзначајните дела во македонската современа литературна историја. Откако Ленка остави кошула тенка, ленена недовезена на разбој, и на наломи отиде тутун да реди в монопол. Лицето и се измени, веѓи падна ја надолу и усти свија кораво. Не беше Ленка родена за тия пусти тутуни, тутуни жолти отрови, загради китки розови. Посветувајќи го сиот свој живот на борбата за остварување на собствените идеали, Рацин стапи безрезервно во редовите на антифашистичката народно-ослободителна борба на македонскиот народ. Пролетта 1943 година Рацин заминува во партизани во одредот Кора. Станува уредник на партизанскиот весник Илиндански пат и подготвува две збирки на македонски народни песни. Но не го дочекува ослободувањето. Набрзо на 13 јуни 1943, додека се враќал кон партизанската печатница на планината Лопушни Кичевско, Рацин бил смртоносно застрелан од стражарот што го чувал пристапот до печатницата. Неговата смрт и до ден денес се води како контроверзна и не докрај расветлена, со сомнеш дека се работи за физичка ликвидација од политички мотиви, токму поради промакедонските ставови на Костарацин. Ископајте длабок бунар. Извадете ладна вода, натопете лути рани, да не горат, да не болат. Зоро златно и румена, зоро слатка по сестри му, ти изгреваш надалеку. Дали еднаш ќе изгрееш силно, силно, дури милно, над долови и над гори, над полиња и над реки, над мојата татковина. Коста Солев Рацин останува да биде запаметен како еден од најстакнатите интелектуалци што ги дала Македонија во периодот меѓу двете светски војни, но и воопшто. Неговата личност и делото ја испишуваат вековната песна на македонскиот народ. Тие се негов глас и негова високо издигната и осознаена свест, традиција и препознавање, самобитност и непокор. Според голем број критичари на пишаниот збор, Коста Солев Рацин е најголемиот македонски поет, а делото «Бели мугри», несомнено, е едно од највредните поетски збирки на сите времиња во Македонија.